Денеска фирмата Брако промовираше две нови возила. Според најавите на надлежните, едното е прво во светот водородно возило кое е наменето за чистење на улици со соодветна големина. Позади изработката на возилото стојат околу 60 инженери вработени во фирмата. Карактеристично за инженерите е дека во просек биле по 30 години, а тројца од нив студирале на светски универзитети, но се вратиле во фирмата за да го имплементираат своето знаење и да го вложат во развој на фирмата. Ова возило ги помина сите тестови и дека веќе две комерцијални возила се продадени, едно во Амстердам и едно во Утрех, кои што веќе и ја обавуваат својата функција во тие градови. Второто промовирано возило го носи називот GM955. За ова возило Ангјушев потенцираше дека најголемиот дел од деловите се произведени токму во Велешки Брако. Тоа е комплетно од почеток развиено во оваа фабрика, од дизајн, цртежи, сите делови, најголем дел од деловите се произведени во фабрикава. Се разбира како во секоја автомобилска индустрија има електроника, стакла и така натаму што се купуваат, но грубо од некаде околу 6 до 7.000 компоненти колку што влегуваат во едно возило, 4.500 компоненти се произведуваат во овие хали овдека во фабриката. Согласно информациите на Ангјушев, возилата произведени во Брако го чистат Вашингтон, Лондон, а пред 2 недели извршиле продажба на Кралскиот двор во Лондон. Недалечното возило што се употребува било во Сиднеј, Австралија и Буенос Ајрес во Аргентина.